Председателка, затоа и го почнав моето обраќање во собранието, председателе, дека треба да делуваме просветителски заради тоа што за жал морате да сведочите дека се уште имаме колеги кои што талкаат во собраниските кулуари и најчесто знаат да ја утнат темата, а потоа да се жалат дека немаат простор за пратенички прашања, но тоа е кога се уште во државата имаме, би рекла, Facebook политичари или тиктокери, а не реал политичари и она што реално се случува во државата, а ние назад на темата говоревме за конкретни проекти. Тоа не сака да го слушнат, ние говоревме за проекти како што се училишта, градинки, спортски, детски училишта и терени кои што биле или се во тек, но поддржани од претходниот повик позајмен од европската земја Унгарија. Имено во целиот тој процес кажав дека опозицијата, како СДСМ, така ДУИ, така и Facebook политичарите не собраа храброст да ги поздрават иницијативите преку кои се обезбедува за прв пат достоинствен живот на граѓаните, преку, како што кажавте, конкретни проекти. До толку повеќе или феруваа во јавноста за нееднаквост или можниот пристап на дискриминација. Вие уште еднаш потенциравте, сте председател на влада за сите граѓани, за сите населени места, за сите општини, ќе поидат така да и да ве повикаат. Очекувате ли сега во вториот повик опозиционите општини, така да кажам, или би рекла општините кои што се менеджирани од други политички партии да аплицираат на овој повик? Го очекувате ли тоа? Дали се подготвени? Ви благодарам. Благодарам. Пратеничката постави